Здраво на сите, јас сум Стефан и добродојдовте во моето видео во кој ќе разговараме за цената на биткоин и кои се добри потези во моментот, што треба да направите, како треба да го играте ова и секако што е понатаму, каде ќе иде цената, каде сме заинтересирани. Во моментот цената на биткоин е околу 10.100, наводно се коригира, имавме нешто што се вика head shoulders, значи ова е главата, ова е рамената и цената треба да се задржи на некаде околу 9900, 10.000 долари за цената, за да може да продолжи да направи нешто што се вика higher low, и ако цената се крене над 10.600, 10.700, има поголеми шанси за да се направи, да се стигне до следниот таргет што е 11.800. Значи, мојата стратегија во моментов е да го купам ова тука, кај што е супортов. Овие кандали се викаат Heikin Ashi кандали, каде што кажуваат каков е моментот на цената. Значи, кога е зелено се продава, кога е црвено, кога е зелено се купува, извинете, а кога е црвено се продава. Многу едноставен систем. Значи, исто така, биткоин прави нешто што се вика inverted head and shoulders. И сега во моментот сака да направи нешто што се вика higher low, или во превод да направи некоја повисока цена од претходната. Ако цената издржи тука, тоа ќе му кажа на маркетот дека ова е higher low и сега ќе бараме, значи може да ставите тука со, не знам, стоп, да биде стоп тука и таргетот да ви биде некаде 11.900 до 12.000. Значи, генерално, ако идеме и на неделно ниво, имаме две црвени кандали. Тоа кажува дека во моментов цената има голема шанса да се коригира. Ако цената падне под 9600 и кој е 9000, следниот таргет за мене, што би се сметал, овој е од 8600 и каде што тука некаде се наоѓа и 21 weekly EMA, што е, ако го уклучиме ова, што е исто добар индикатор, кажува дека е на 8000. Значи, тоа е моето размислување за сега. Значи, моето размислување е дека ако цената се крене над 11.000, тогаш таргетот за тоа ќе биде овој high, или околу 13.000, да речеме 13.200. Значи, цената може да се врати само во случај ако овој отпорен цена се крене. Цената мора да се крене над 11.150, за да биде и после да тестира некако овој fake out беше, и после да падне. Но сега во моментов цената на биткоин се коригира. Ако сакате да купите, тука е висок ризик, мојот стоп би бил овој swing low, значи околу 9200. Ако падне под 9200 и овој супорт биде негиран, тоа е голем црвено знаме за мене. И предлагам дека цената ќе иде уште подоле, каде што кажав, значи на 8500, па се до овој тука high што беше, овој high беше, може да направи double bottom, но не верувам во double bottom. Значи, ова е добар reversal pattern, inverted head and shoulders, каде што има рамења, имаме глава и имаме уште едно рамење, само треба за да се биде патерн симетриско. валидно, треба цената да се крене над 15 долари. Со тоа што ќе му каже на маркетот дека да, стварно ние сакаме да направиме нов, нешто се вика higher high и повисока цена од оваа. Се што е под 13.300 смета за неуспех на маркетот да направи нов higher high. Тоа го кажува сценариото за пониски цени. Се надевам дека ова видео беше доста интересно. Надам дека ставите лајк, subscribe на мојот канал и се гледаме до наредниот пат. Поздрав!